Младите дипломирани стручни кадри како социјални работници, психолози па и лекари немаат познавање за работа со лица со зависности. Моделите на политика за дроги, третманите базирани на докази, намалувањето на штети, психосоцијалната поддршка, но и човековите права на корисниците на дроги. Се области во кои студентите и дипломците имаат многу мали или немаат воопшто познавања. Од граѓанската организација ХОПС велат дека со години организираат школи за да создадат кадар подготвен да се соочи со овие предизвици. Идејата е потекнува, како што спомнав уште пред 8-9 години, и до идејата всушност дојдовме затоа што имавме проблем да најдеме млади кадри кои што би биле спремни да работат на оваа поле, затоа што Македонија е една од редките земји во Европа каде што нема соодветна едукација за зависности. Не се припремат кадрите да кога ќе излезат од факултетот директно да можат да бидат оспособени за работа со секој вид на зависности. Според Деков, проблемот е во наставните програми на факултетите. Во своите обуки ги вклучиле и универзитетските професори, со цел да им посочат какви се потребите во обштеството и да се направи промена на студиските програми. Проблемот лежи во курикулумите на факултетите, затоа што многу малку внимание се посветува воопшто на проблемот со зависноста. Не само од дроги, туку и од алкохол, тутун, па во поново време и од коцка. Значи, ниту психолозите, ниту социјалните работници, ниту пак докторите се спремни по излегување од позавршувањето на факултетот да работат во полето на зависности. Соочени со недостаток на млад и стручен кадар, оваа организација досега организирала 7 стручни школи за работа со зависности и преку нив обучиле стотина млади лица.